Дали би платиле повеќе за почист град? Нормално се, ако чисто си се плаќа. Би плаќала. Све плаќаме повеќе. Што има? Што има да дали негде? А би плаќале. Како ќе дигна цени, така плаќаме ние. А иначе треба повеќе да се зема ѓубре, сметови. Ама самите луѓе крлаат. Да, и тоа тешко може да се искорени. Тоа е до воспитањето на луѓето.